Почитувани граѓани на Куманово, со задоволство по втор пат ви се обраќам со јавен повик. Првиот пат беше по повод подготвителната седница за основање на Граѓанскиот форум Куманово, а сега пак ве повикувам за основачкото собрание на форумот, кој ќе се одржи на 14 септември во 18 часот во салата на Градскиот комитет. Почитувани, ве повикувам масовно да присуствувате на овој голем настан за Куманово. Настанот е од огромна важност, затоа што форумот е за граѓаните, на граѓаните и од граѓаните на Куманово. Во форумот ќе најдете стотина ваши истомисленици, чесни, умни, достоинствени, кои либералното капиталистичко општествено уредување кое го градиме во државава, за жал, ги остави на маргините на општествените збиднувања. Така сплотени, организирани и мотивирани за подобар живот, за среќа и радост, се надеваме дека ќе се претвориме постепено во иднина во движичка сила, во облик на непосредна демократија, во заедништво со уставните категории референдумот и народната иницијатива. Верувајте, форумот е надградба на овие два вида на облици на непосредна демократија, кои, и како што добро знаете, многу ретко се користат во редовната пракса, нарочито референдумот. Референдумот за некои поглавни, крупни прашања, некогаш е задолжителен, некогаш само консултативен и така натаму, и народната иницијатива. Разликата помеѓу овие два облика на непосредна демократија, што се уставна категорија, и ова што ние ќе го градиме, е огромна. Затоа што форумот е постојана институција. Форумот постојано ќе биде активен, ќе ги прати потребите на граѓаните, ќе укажува, ќе се гради ставови, ќе дава препораки и иницијативи за да биде подобар животот и да се води многу повеќе сметка и грижа за потребите на граѓаните. Сакаме среќата сами да ја грабнеме во сопствени раце, легално, како здружение на граѓани, така и ќе се регистрираме, демократски и достоинствено, одважно, храбро, би рекол и стамено, за подобар живот и за подобра иднина. Форумот е идеја што нуди надеж, очекување и исчекор од општествената летаргија која, сакале или не, ни ја изгуби животната радост и насмевката на лицето. Форумот ќе биде трибина, јавна сцена, граѓански парламент, слобода на искажана мисла на секој граѓанин и надеж за поквалитетен живот. Повелете, драги граѓани, во четврток, на 14 септември, во 18 часот, токму во оваа сала, во салата на Градскиот комитет, каде што ја давам и оваа изјава, ќе има, верувајте, што да видите и што да чуете, и заедно да го формираме идниот дом и храм на слободата, на мислата, на вистината, за реалниот живот и за опстој на граѓаните. Уште еднаш ве поканувам, драги граѓани, во четврток, значи, во 18 часот, да дојдете на основачкото собрание на форумот, каде ќе го објасниме неговиот идеен концепт, ќе го формираме и ќе го промовираме, за да ви служи вам за подостоен живот и улога во општествените односи. Благодарам.